Точка 6. Предлог одлука за донесување на урбанистички план за село Неговци, КО Неговци, општина Гевгега, плански период 2018-2028 година. Представникот е присутен, може да почнете со презентацијата, поверите. Почитувани советници, Предлагате за донесување на урбанистички план за село Неговци со витално значење за населеното за луѓето замештените во село Неговци. Имено постапката за донесување на урбанистички план завршува со донесување на оваа одлука и со преклоп во катастарот, а за донесувањето на оваа одлука претходи согласност од Министерството за транспорт. Согласноста по овој урбанистички план е добиена од Министерството на 17 април 2025 година и на првата наредна седница се става како точка на дневен ред за негово донесување. Опфатот на планот за село Неговци е 161 хектар и изработени со намени, со наменски зони, и тоа домување, комерцијални деловни намени, јавни институции, производство, дистрибуција и сервиси, односно легална-преведувачка индустрија, зеленило, рекреација и инфраструктура. Одговорната куќа која беше ангажирана во општина Гевгега за изработка на овој урбанистички план е планерската куќа Милаев од Скопје. Представник на ова планерска куќа е тука денес со нас, кој на ваши прашања може подетално да ви го образложи планскиот документ. Ако имате прашање, поверите. После ќе биде прашање. Поверите вие за прашање. Јас сум тука да го објаснам планот, доколку има некој да разјасниме, да зачистиме. Јас сам планот ги помира сите институции, од прва до последна, доста пати. Имавме неколку проблеми со неколку објекти постоечки, за кои ни беше враќан планот неколку пати и на крај успеавме да дојдеме до зараната согласност. Така да се останува да се донеси одлука на совет и да се стави во функција овој план, кој мислам дека доста ќе им помогне на граѓаните на Неговци. Во 20 октомври колешката што кажа намерските зони оригинални кои се во планот, така со боја да почне да дискутира нова плавата боја да е индустрија, жолтата боја е домување. Тука и објекти, јавни објекти, култура. И проблемот беше една бензинска пумпа која не изработена, постоечка бензинска пумпа, за која имавме многу проблеми, не можехме да најдеме разбирање со Министерството. Пумпата беше изградена, што знам, за 20-30 години, функционира од тогаш. Да се обараше некои работи што не може само да се дозвола на самиот план. Да промени некои си на самостојници. Бензинска пумпа која што едва успеавме да завршиме. Планот е најголем дел домување, што се гледа и по полите и стапане. Домување е индивидуално домување претежно. На самите изрази од селото е внесена индустрија, на местото на самиот концепт на домување на самото село. Се работи за наистина голем офат, 160-162 хектари, кој ќе осмужи развој на село во нареден најмалку 12 години. Има сколемување на површината на офатот, во која е дозволена градба, така овие параметри што сега се застапени во овој план
ќе возможат комотно развивање на селото на наредниот период од 22 ноември од 27 ноември. Горен дел од сообраќајот е решен. Основниот план е да се останат непристапни улици за решавање на помошната доставка на функционирање на планот. Пристапи до некои објекти кои што воопшто нема никаков пристап, ќе може да се решаваат наканно. Од мене толку, докато има нешто страшно, Колеги, поверите ми за прашање дискусија, само да замлам, овие две точки се карактеристични по слободна дискусија. Ќе молам прашање до представниците, ќе почекате одговор, пак прашање доколку имате, меѓутоа да не се развие по-слободно. Прв кој? Истовремено бевте Хаджи Николова, па Демирџиев. Мислите на автопатот на А1? Таа индустрија. Ова е негоци. За? За кој Да. Колеги, ова се снима, јас не случајно потенцирав, знаем дека така се развија. Прашање, одговор, сето тоа да биде добро регистрирано. Јас ќе замолам уште еднаш. Значи, Хаджи Николова имаше прашање, едно ли е, 10 ли се, поставите ги, одговорот да го слушнеме сите. Па еден по еден, сите ќе поставиме. Према Бардејки, нешто е влезено. Нешто е влезено. Овој опфат е земен од стариот урбан УДНМ за село Негорци. Нешто е влезено, нешто не е влезено. Тоа е во опфатот. Тоа микрофонот може да го носите? Ама не се земен. Опфатот е тој. Рато кабели. Тоа што не е земено во овој опфат, може да се решава со урбанистички проект или со нека наредна измена. Нека заврши. Ќе доаѓате на говорница сепак, за да можеме да се слушнеме. Благодарам, председателе. Завчера на комисиите разврзавме дискусија, имавме неколку прашања, нешто се разјасни, нешто не се разјасни. Се отворија и нови прашања. Сега вака. На влезот на село Негорци од Гевгелија. Видовме таму дека има исто и таму индустријска зона. Моето прашање, тоа ќе ми биде прво прашање, ако треба ќе почекам после. Жителите што во овој опфат, долната сина фигура, имале парцели кои што им биле, претпоставувам, предходно земеделско земјиште. Бидејќи таму, јас колку што знам, не беше индустријска зона, не беше градежно земјиште, него беше земеделско земјиште. И сега, што ќе се случи со... Колега, ве молам, излезете од говорница и истата реченица кажете ми од говорница, ако може. Добро.
Предпоставам дека таму ќе има промени во намената на имотот што го имале до сега и тоа ќе има промени во давачките на жителите. Ако грешам, ќе кажете дека грешам. Баш дека ми е нејасно, со тоа прашувам, тоа ми е првото прашање. Второто прашање со завчера го дискутиравме и не ми е баш јасно на кој начин ќе се регулира законски постоењето на објект што во меѓупериодот од 2019 до сега е направен, односно се е градена дивоградба. На кој начин, со која процедура тие дивоградби ќе станат легални градби? Значи, предходно немале маркица, си изградиле безправно објекти, куќи и било какви објекти, и на кој начин тие ќе се легализираат и ќе станат куќа за домување или било кој друг објект. За сега толку, ако така, после одговорот може пак ќе се јави. Така. Повелите се одговор, представници. На првото прашање, дека ова земјиште е земјоделско, и дека со овој урбанистички план станува градежно и граѓаните ќе имаат поголеми давачки, не е така, не е точно. Јас на почетокот ви реков дека опфатот на село Мрзенци е пресликан со опфатот на УДНМ, населено место Неговци од 2003. На овие луѓе, оваа земјиште им е градежно уште од 2003. На имотите листот не е направена промена на култура на катастарската парцела. До сега може би не плаќа имот данок за градежно земјиште, иако е било градежно. Сега, кога данокот се плаќа по некои нови системи, каде што во тие системи се имат и урбанистички планови и соносни на овој план, веројатно ќе плаќат данок за градежно земјиште. Рековме дека тука и представникот, овој план опфатот го работи врз основа на опфат од УДНМ за село Неговци од 2003. Ако мештаните сакат да остане земјоделско, ќе остане земјоделско. Не се приморани да граат објекти, меѓутоа на имотен лист може ќе стои се уште нива и поносните нови урбанистички плани. Промената на култура катастарот треба да ја прави автоматски со носење на урбанистичкиот план, да ја смени културата во имотен лист. Меѓутоа они тоа така не го прават, него го прават со барање на собственикот на катастарската парцела, со негово барање се менува културата. Тоа е, значи, опфатот не е зголемен со овој урбанистички план. Второто прашање беше за дивите градби. Знаете, урбанистичките планови се носат за развој на идни градби. Урбанистичкиот план не го решава проблемот со дивите градби. Ќе кажат како порано законодавецот донесе закон за легализација. Ако се донесе таков закон, се склопат, урбанистичките планови се носат за иден развој, не за легализација на стари објекти. Тоа бе одговорите, вие имате дополнително прашање. Значи, ако собственикот на парцелата, сега предпоставам кога ќе влезе овој урбанистички план во катастар, и собственикот на парцела си вади имотен лист од својата парцела и таму пишува дека е нива од не знам 120 500-600 квадрати, и ако изградил безправно куќа таму, ако не си бара или ако не е закон, кога тој е закон, како мислам, или ќе си плати данок само на нива? Плаќат данок на тоа што е запишано на имотен лист, на тоа што го немаш на имотен лист, не плаќаш данок. Тоа е друга проблематика на надзорот планот. Не, точно не ви е на вас.
Сега меѓутоа сепак сте од сектор урбанизам, од вашата институција тргнуваат дозволи за градби за тие новите што ќе градат. Затоа мислам дека требаше да имате одговор на ова. Одговор за новите градби, да, меѓутоа врз база на одобрение, врз база на урбанистички план. Вие ме прашувате за За дивоградби. тие ве прашувам. Секако и тие мора преку вашиот сектор да поминат, па за Дивоградбите поменуваат со закон за легализација, не може со урбанистички план да минат дивоградби. И тоа е одговор. За колку сте задоволни, толку. Се извинам, беше Митров за збор. Кажем Колова после вие? Или... Благодарам, председателе, почитувани колеги советници, почитувани присутни. Јас нема да поставам прашање, туку сакам да дадам едно мое видување на оваа точка. Денес пред нас стои важна точка за мене, а и за жителите на Негорци, каде што и јас живеам. И сакам да нагласам дека овој план не е само техничка или административна обврска. Тој представува основа за идниот развој на самото село, како населено место, туку и на општина Гевгелија и директно влијае на животот на граѓаните. Овој урбанистички план на жителите на Негорци им дава правна сигурност, ќе можат да поднесат барања за одобренија за градење, да легализираат постојни состојби или да планираат нови инвестиции, сето тоа во согласност со законските утврдени правила. Се создава основа за изградба и модернизација на инфраструктурата, улици, тротоари, водовод, канализација, струја, јавна расвета, односно ова значи подобар квалитет на живење. Исто така планот отвара можност за локален економски развој со јасно дефинирани зони за мали бизниси, услужни дејности и трговија, се создават услови за отварање на нови работни места и инвестиции во ова населено место. Не смееме да го занемариме значењето на зелените површини и јавните простори. Предвидени се, планот предвидува паркови, зелени површини, рекреативни зони, детски игралишта, простори кои се важни за секое семејство и секој жител. Сакам јавно да изразам благодарност на општинската администрација и градоначалник кој уште од стартот ја препозна важноста на ова прашање и даде јасна политичка и институционална поддршка за негова реализирање и конечно жителите на Негорци полесно и во законски рамки да вршат изградби на стамбени и деловни објекти, со што ќе се овозможи и побрз развој на ова населено место. Почитувани советници, со оваа одлука не само што ја испорачуваме нашата законска обврска, туку покажуваме дека знаеме да планираме одговорно во интерес на граѓаните и идните генерации. Затоа ве повикувам да го поддржиме овој план со заедничка согласност и единство околу влијанието за уредена, функционална и развиена општина. Благодарам. Благодарам и вам, колега. Кажем Колова. Веројатно многу од граѓаните во Негорци ќе се интересираат точно за тоа што сакаше и колешката Билјана да биде разјаснето. Како ќе ги легализират дивоградбите? Не знаејќи дека не им е јасно дека ова е за идните градби. Ние знаеме и сакам да ми потврдите дека тоа легализација се носи со закон за легализација што го носи владата на Македонија. Последниот закон кога беше и дали го исцрпивме ние тука во нашата општина? Сите барања. Остана нешто не до јасното сигурно. Последниот закон 2018 ли беше? Така. Значи треба да се чека волја кај нашите министри да се донесе повторно таков закон, затоа што таму има многу дивоградби, сигурно. И така ќе може да имат и имотни листови, или тие поседовни што беа порано, да се плаќат и данок, во интерес на сите ќе биде тоа. Благодарам. Петро, вие се јавивте или Јане Кралев? Да ми објаснат само дали фактот за
крайната граница на физическия план спрямо асфалта за него. Какво обекта има там да има представа къде е? Обхватът. Treba da se provere na katastar čiji je собствеността на землището на тия Ние не гледаме кои са собственици, но гледаме всичко посочени парцели. Значи тази информация не може да ни дава. Ако душевната е западната страна е слухаш от нас. Твърдейц, ама душевната е от западната страна. Да, от лева страна е душевната, не е тук. По-горе малко. Она е много добър отпад и не е прикажан и на ажурирана. Има посебен план за душевната. Да, това е посебен план. Почна да. Това е локалният път, ще оде за Сърмани. Добре, на пласта. Пред изключването за психиатрия. Ама нема тук изключването за психиатрия. Да не дойде от западната страна. Ovo je изключването за граница. Горе беше, скроз горе, десно ли е 625, там ли е изключването за психиатрия. Това он е надолу до запада не е включването. Пътът за душевната е това. 1093 е ваш пътът за душевната. Значи после Джода 7-8 минути. И после е изключването за психиатрия. Друго прашање? За збор некој? Дискусија? Бучков. Благодаря на председателя. Почитувани представници, ме интересира, спомнахме дали за закон за легализация и за обекти кои се обхватени со него, рекоте до 2018. Така. И сега прашањето ми е следно. Од материјалот што го добивме, видовме дека самиот план е од 2018 до 2028. Што е причината што толку се доцни? Нели, дори во 2025 да биде на неверет. И другото прашање ми е во која фаза е превземено од градоначалникот овој урбанистички план. Благодарам. Благодарам и вам. Прашањето упатено кон 20? Да, Представникот на урбанизам. Јас сум во поведот да ви кажам за што се работи, дека имаме големи проблеми со некои постојачки објекти. Планот беше неколку пати враќан со забелешки, неосновани од страна на Министерството, можам помогна да се изразам така. И нормално е дека време да се гледам грешно. Иначе ми дописам дека писатек на планот во завршна фаза. Иначе што се однесува до бестранните граѓани, моја солуција е, ако човекот сака да легализира нешто, према намената во која се наоѓа објектот, човекот не може да се го легализира. Со таа намената во која што стои објектот. Па што е пошто нормално, зашто пошто во израстваната ја направил без документација. И што тоа да го награди? Христов, за дискусија? Само да допълнам дека за... Извинете,
Значи, благодарам председателя. Значи, вака, слушаме сега, значи, на граѓаните на населеното место на Негорци треба да им се објасне што до сега, до денес и што од денес натаму. Што се тие објекти што представникот сега архитект да рече и колку нив ги чини легализација. Бидејќи имаме законите за легализација се завршени. Сега, како што кажа представникот на општината, овој план кога ќе го донесеме, ќе важи од денес за воиднина. Што правиме со постоечките? Дали ќе ги бидат во иста положба како што беа останатите по законот за легализација или не? И дали они ако сакат да ја легализираат својот објект, кој што е дивоградба, ќе платат како што беше по цена по закон за легализација или по цените кои што се сега се актуелни. Тоа е едно од прашањата кои што треба да го одговорите, за да знаат и граѓаните на населеното место Негорци што ги очекува во иднина. Бидејќи вака како што стои, тие во иднина да ќе добиваат развој и во рете да се донесе планот, бидејќи истот план представникот на општината знае е почнал уште 2018 година, значи уште тогаш е видена потребата за носење на планот за урбаничкото место, за населеното место Негорци, Мрзенци и сите останати места кои што немаат урбанички план, и уште тогаш се отпочнати. И наредната точка која што е на дневен ред, исто така почна 2018. Зошто толку време стои, дали е вина само во Министерство или во планерот, ние тоа не можеме да го тврдиме, бидејќи не е во делокрugот на нашето знаење, нити по познавање. Тоа си го знаат планерот со сите институции од кои што треба да ги обезбеди соодветните потврди и согласност, за да прави министерот за транспорт да ја подпише. Меѓутоа барам да ми објасните што ќе се случи, еве, сликовито, едноставно. Јас имам куќе во Негорци и е дивоградба. Го носиме планов, од понеделник сакам да ја легализирам. Колку ќе ме чини тоа легализација? Благодарам. Овие две прашања се контрадикторни во крајни граници. Мислам дека секој треба да прави разлика со закон за урбанистичко планирање и закон за легализација на бесправно изградени објекти. Значи, диаметрално различни закони. Урбанистичките планови се носат за идни градби, за иден рад. Знаеме дека добар дел од луѓето имат бесправни изградени објекти. Со закон за постапување по бесправно изградени објекти имат поднесено барање за легализација. На тој начин дивоградбите им се на дел од нив легализирани или се во постапка на легализација. Сега ме прашувате вие, советници, колку ќе кошти легализација со урбанистички план? Ама не може да се прави легализација со урбанистички план. Апа ќе чекаш нов закон. Како со законот за урбанистичко планирање ти ќе легализираш објекти? Јас имам прашање, ама ајде Ќе се најде некој модус, некаков до представничкото ова веќе неколку пати го одговоривте, јас тука би се застанал. Еве за населението, не само во Негорци, секаде има дивоградби. Тие што поднесоа барање за законскиот рок се решават. Тие што се правени бесправно после законскиот рок, дека се најде некоја солуција за нив. Мислам, бете председател на совет за вакви прашања да ме прашувате. Е нонсенс. Ристов има право на дополнително прашање. Веројатно не е задоволен од одговорот на поставеното што беше до сега. Благодарам, председателе. Рековте председател на совет, се извинувам до представникот, се обративте на мене како председател на совет, не сте грешка. Да не сте грешка, видите. Јас тоа што сум, сега сум советник. А вие сте дел од, знаете како, еве сега ќе парафразирам на ваша дискусија на комисии. Па вие сте советници, како ќе решите? Тоа го говорите назад многу години. Мислам дека и тоа не држи.
Затоа, јас моето прашање беше дали и по кој основ ќе си ги легализираат градбите, тие што се бесправно изградени објекти, граѓаните. Вие рековте дека ќе чекаат нов закон за легализација. Што бива ако не се донесе? Така. И што правиме тогаш? Значи, објектот не е во правен промет. Биде див. Значи, добро е да... Значи, не спорно дека планот треба да се донесе. Значи, верувам дека сите ќе го поддржат. Меѓутоа, зборам за другиот дел. Ние може да се правиме... Јас сум Тодор на Тоша, ама не е така. Граѓаните ќе имаат повторно проблем. Не тие што во Еве Јаскин или некој од колегата од него ТВ 21 ќе си градат од утре. Да, тие ќе бидат горе, што тие до денес. Тоа ми беше прашањето, ама очигледно не се разбира. Или не сакаш? Не, проблемот е да пак да говорам. Моја солуција, ако се спомена што става на барање за легализација, зборам во смисла да бидам наместо началник на досудена. Јас би го прифатил со изготвување на технична документација, комунали, онолку што чигаат на општина. Во моментот, точно така. Точно така, тоа ми кажувам. Може. Не. Ова е моја мислење, дали може, јас не дадам закон за легализација. Дали може, така или не може. За мене го била таа солуција, да го легализирам со цели на комунали кои што се Само да дадам едно да објаснувам. Многу лесно збориме од таков аспект. Вака, човекот што има направено див објект, сака да го запише на него да изведе одобрение. Нема проблем. Општината таа поставка ќе ја води. Во таквата поставка, во таквото одобрение, на нас ни треба геодетски елаборат, каде што нема објекти. Ја молам представничката да ја заокружи дискусијата. Јас се јавив за збор, веќе ќе ве замолам. И е во насока. Жал би е што на почетокот спомнав да не се претвори во слободна дискусија, веќе отидовме во кафеана. Значи, од две прашања супер кратки. Првото е како на квиз, со да или не. Дали урбанистичкиот план третира легализација? Да или не? Не. Ако е не, тогаш второто е со збор 2+. Ако е не, дали тоа е тема или прашање за некои други институции различни од вас? Да. Толку? Толку е дискусија. А сега ние наши лични размислувања за колку ќе чини, па многу е тоа што ќе чини. Молам да прекине тука. Јас тука ова го замислував зошто има толку многу зелена површина. Или може би е малку. Зошто улиците се тесни? Може да бидат пошироки. Не се тесни. Очекував дискусија во таа насока, за урбанистичкиот план. А вие отидовте од јужниот на северен пол. Кючуков, да. Кючуков Димирџиев. Јас само едно ме збунува, сега ги прашувам претпоставените, значи тоа за легализација комплетно се согласувам со председателот на Совет, заради тоа што таа е друга тема. Али борете, треба да се збори и тоа отворено, за да не дојдат граѓаните во заблуда да имат проблем. Мене не ме јасна една работа, значи со детален урбанистички план се одредува парцелата, така? И треба да има маркица, поготово за домување. Јас колку што знам, од таа маркица треба да бидат далече од комшиите 3 метра или како има таму некои си закони, што во пракса не е баш така. И кога треба да се гради куќа, треба да биде во рамките на таа маркица. Така? Тоа е за детален урбанистички план, заради тоа што јас сум правил куќа, знам како. Ако е вон таа маркица, тоа за мене девоградбе не можам да го запишам во институциите, така? Сега, прашањето ме е тука. Дали тие девоградби ќе им дадеме можност
во догледно време, без разлика на кој начин тоа ќе се пристапи, за да бидат ставени во колосек, во маркица, за да може да си го легализира тој објект што го направиле со дивоградби. Значи, и тие луѓе заслужуваат, ако си платат комунали, ако си платат се како што треба, без разлика како ќе биде утронен тоа некој закон, за да си влезат во, да се легализират, да не дојдеме во ситуација да носиме детално урбанички план. Тие дивоградби да не ги ставиме во колосек, во маркица, па после и да сака да легализира, да излезе закон за легализација, да не може да легализира. Јас тоа ве прашам, оти знам, прашањето ми го разбрахте, многу директно, и јас ова не гледам маркици, го прашам и предпоставено ќе ти објаснам. Баш сакам да ми објасни заради тоа што мора да си има маркица кај што треба да си оди да биде таа куќа. Не. Значи јас ме слик, ми направија проблем со мојата маркица. Оти претходното, не, отворено си зборно, заради тоа што дворот ми го ставија на себе. Па морам да бидам така, за да не утро некој ми руши. И знам дека ако имаш маркица, тамо треба да си одиш во граница на таа маркица. Има услови за таа маркица. 3 метра од комшија оддалечен, метро и пол. И кога се прави детално урбанички, тоа треба да биде дефинирано и тие дивоградби да се стават во колосек, во маркици на нивното земјиште, за да може утро да имат услов за легализација. Ако му е ставена куќата според планот, а нема маркици, му е залепена до меѓата на комшијата, после има други проблеми. Сега е начин како да се постави таа работа. Валјда, не знам, вие знаете на терен како е ситуацијата. Ние имаме еден многу друг проблем. Сите детални урбанистички планови се прават од Google Map. Никој не излегува на терен да види како. И после тоа, како советници, тука имаме страшни проблеми. Значи имаме страшни проблеми. Мене ме викаа пред 2 години, прави зграда, РМ земјиште, и след него прави пътот на РМ земјиште, за да има поголема маркица, докато го прави во приватен имот. И човекот си купил за да утре направи за децата нешто и на крај му го взимат двор. А до него е РМ. Зошто не направиле маркица на РМ, помало ако треба, колку што дозволува, патот да се биде на РМ, а земјишто да не му се узурпира. Знаеш колку се овие што треба да им се доплати? Ништо. Му го уништува плацот за, да не кажам 1000 евра и нема ни 1000 евра. Експроприација. Тоа сакам само да го прашам. Значи, дали, повторно уште едно спрашањето, дали маркиците се, овие куќи што се дивоградби, се ставени во маркица, кај што таа куќа ќе има услов, без разлика што оти. Знаеш зашто луѓето се граде, оти има мак. Ова наша држава 30 години треба еден план да го донесе и да ти кажем, ако го донесохме планот пред 10 години, немаше да има може и обструкции, такви глупости да имаме, како што сега имаме со, например, со бензинската. Не била градено до толку. Нашите грешки што сме ги правили и некој што не се вршил работата како што треба, доаѓаме до ситуација да сега лечиме рани. Луѓето не те чека, има син, дошол, сака да си направи, сака да си живе, не може он да, за да некој си да се сели и да оде во странство. Сега тие треба да ги канализираме. Значи, ќе повторам, дали тие дивоградби си имат маркици и дали се канализирани како што треба за утре, кога ќе има услови за легализација, што се согласувам со вас, тоа е сосема друга приказка, за безболно да се го легализират објектот што се го изградат. Прашањето до представниците, така? Да, јас можам да одговорам дека овој урбанистички план, гледате дека не е разработен детално. Нема градежна парцела. Разработен е со наменски зони, како е планот. Останува катастарската парцела да биде градежна парцела. Останува планот е поделен на повеќе блокови, само со наменски зони, без детална разработка, што ќе беше голем проблем на 160 хектара да прави детална разработка. Затоа е работен по блокови со наменски зони. Нема градежна парцела. Секој што е заинтересиран да вади одобрение за град. Прво, ако има услови, ако има пристап до вие планирани сообраќајници, што во најголем дел се задржани постоечки, со основен проект, или основен или урбанистички, може тоа го има во посебните услови, со урбанистички проект и со основниот проект ќе направи ситуација
и сам ќе се дефинира површината град. Шом тоа го прави во катастарската парцела, дефинира површината града, објектот што се склопе ќе има идентитет. Да. Значи, јас не разбрав, фактички се излегува дека контролата ќе се води во урбанизмот. Значи, кога ќе сака нешто некој да направи, ќе се поднеси и тогаш ќе се регулираат тие маркици, јас ќе ги зборам. Па тоа ме збунува. Значи, јас не зборам за тоа што не е изградено и што е плот. Ајде нема маркица. Во ред. И кога ќе дојде да поднесе барење, вие како службено лице, како институција, тогаш ќе ги носите тие отредби кои што се и за во градот, 3 метра оддалечен, неоддалечен, тоа таму нема никаков проблем. Ако веќе има таков план, ја цело време гледам маркица да видам таму нешто, но не гледам ништо. Ама овие што се веќе за нив зборам, како нив ги канализирам. Значи не зборам јас за ова земја и сега ќе дојдам кај вас и ќе ми кажете тука ќе се направи што. Проблем е, ова е земја и куќата е направена е тука. И дали ќе можат тие луѓе, мислам ти веќе тогаш е проблем. Сега си збориме многу отворено, значи поарно да збориме да не после, знаеш луѓе, не навлегуваме друга тема. Значи влегуваме, значи не може ние сега, прво не сме да сваќам, не сакам, зберете ми мене. Во право сте и вие. Ама не се кривени луѓето што некој на некој начин се зафракавал со нив толку години и сега го носи тој план. Он не може да чека. Замислите вие, си имаш ниви, си имаш се што ти треба и сега некој си игричка со тебе, а ти имаш пари, не можеш на детето куќе да му направиш. И сега си направуваш куќи што треба и некој не сака. Не е таа нивна грешка, таа е наша грешка. Сваќаш што сам да ти кажам. Значи ти не може ние да си играеме играчки, и другите населени места исти проблеми има. Значи, ние сега со деталниот урбанистички план може е потешко. Јас знам оти на отворена површина можеш да си играш како сакаш. И улици ќе си направиш, и парцела ќе си направиш, државни ќе си дадеш. Во такви услови, кај што има и дивоградби, кај што има на Чичка, не знам, централно градско подрачје, имавме проблеми. Ама, сега, тоа го работите. Значи, во некој ќе се треба малку повеќе труд. Заради тоа што искрено ќе ви кажам, јас имав 2 пати големи проблеми. Носена одлука тука, јас например не сум ни урбанист, јас сум економист. Си правил, и докторката е тука и он имаше проблеми во централно градско подрачје, нели докторка тука кај што беше ординацијата? Нели имавте? Зошто што беше после на приватно правевте, па да не дојат, јас мислам дека ова малку не ме сваќајте за лошо. Значи, вие ќе си одите, ние ќе дигнеме 2 прста, ама после тоа не доаѓат кај вас домот и нема да ве најдат во канцеларија, кај мене, знаеш како ќе ме најдат одмah. Јас обично овие не ги гласам, станувам си одам, да ти кажам. Ама не е решение. Мислам дека малку нешто не мислиш штима, не знам. Барем за овие демократи, Дивержија за збор. Много отворено зборам, те треба да се лутим. Вака се... Ја заокруживме таа тема, мислам доволно беше да продолжиме понатаму. Ово урбанистички план точно дека се чека, точно дека е проблеми во тие населени места кај што нема и треба да го има. Но овој план чекаа многу жители долго години, некои уште чекаат. Еве лично ние, јас и моето семејство, прашувавме за доградби, за вакви работи. Законски не може, треба да чекате урбанистички план и ние чекаме. И сега урбанистичкиот план стигна си, а ние ќе се поднесеме барење регуларно за доградба или за нова градба, како и да е. Ќе си оди тоа се за нас. Меѓутоа многу луѓе не можеа да чекат, колегата спомна пред мене. И дали многу дискутираме денеска? Да, дискутираме, ама ако денеска не дискутираме,
точката ќе се завршише за 5 минути, ќе ја изгласавме едногласно и толку. Завршена работа. Сега од моја страна да биде апел до секторот за урбанизам, бидејќи и легализации, и дозволи за градби, и дупови, и гупови, и сите работи сите се преку сектор за урбанизам, да најде начин после оваа работа, што секако ќе помине, да ги информира жителите на село Негорци, после оваа точка и село Марзенци, како ќе се постапи со тие луѓе што, јас не велам дека тие само кршат закон и градат диво градби, едноставно може би биле преморани. Меѓутоа да не биде после тоа некоја ситуација да тие што чекале со еден аршин, тие што изградиле со диво градба со друг, па да има многу голема разлика, па јас знаев, јас не знаев. Заради тоа е мојот апел да се изнајде одговор и да се информираат граѓаните како ќе се постапи понатаму, посебно со тие луѓе, кај што нема да се јави нивната маркица во урбанистичкиот план, и ако беше на јавна расправа, знаеме дека не сите жители биле информирани и можно е да се појави и некаква ситуација, значи ќе има реакции. Меѓутоа граѓаните заслужуваат одговор, затоа што после денесната точка ДУП Негорци, ГУП Негорци, уствен на некоја приватна иницијатива и нема да го слушнеме толку завршено од моабетот за урбанистички план Негорци. Затоа ќе ја издржите денесната дискусија, затоа што има многу прашања. И од нас, лично, и од жители од нашето населено место. Благодарам. Процедурално да има предност во место. Процедурално се однесува на вас, господин председател. Знам. Ако го знае, треба да реагирате. Ако зборуваме за детайлен урбанистички план, за него се зборуваме за тоа. Ако нека напушам седмица, нема да... Колеги, процедуралното беше до мене, не беше до вас. Јас ви благодарам на сите. Се извинам, представничка, јас има процедурално добив. Прашање, сериозно. Колега Кралев, се подсетилам ви работа. На почетокот од точката нешто апелирав, се сеќавам. Имав избор од минута и пол, каде што потенцирав токму тоа што сега вие ме го забележувате како процедурално. Не ми преостанува ништо друго, освен јавно да признавам дека мојот апел не беше слушнат и не е бил добро разбран. И понатаму се продолжи во таа насока, јас малку ќе им забележам и на представниците. Премногу се обидуваат во детали да дообјаснат прашања кои што и сами рекоа дека не се во нивни ингеренции, не се во нивни овластувања и нема никој тоа да го бара од нив како одговор. Сега јас тука да не речам дека сум безпомошен, меѓутоа треба да бидам многу по-радикален и по-груб од вообичаено за сето ова да го спречам, ама после ќе добијам некој ново процедурално. Дека овие многу битни прашања сега не ми објасни колешката Димерџиева, не дозволувам да се дообјаснат. Еве до вечер да си поразговараме уште малку за легализацијата. Кој беше следен? Атанасов беше. Беше Ристов е за збор. Носењето на урбанистичкиот план, важноста е особено од огромен интерес за населеното место. Најмалку на оваа седница за носење треба да ги збориме проблемите на луѓето со дивоградби со легализација. Објаснато е дека урбанистичкиот план носи развој. Објаснато ќе се направат напори на секој човек што има проблем ќе дојде прво кај нас во секторот. Немој да мислите дека секторот ќе ги одбија барањата и нема да им помогне на мештаните од некој од било кој поглед. Се што е прикажано тука на ажурирана подлога на постоечки објект во ОВО ќе биде прифатен за било какво барање на скинет. Планот е од суштинско значење. Се измешаа лончињата со два различни закона, али уште еднаш можам да кажам дека
општинска администрација од 5 жили закна да го донесе во урбанистички план, со многу проблеми, со многу пречки, со мислење добиени дури во 2024 година после сума број на пати барање, и секако дека иако беше почнат 2018, секако дека заслугата на ова општинска администрација за овие два важни планове не може да ја занемариме сега ние со некои прашања што се однесуваат од барањето за легализација. Сите луѓе што ќе имаат проблемите на неупишани објекти, како ќе најден општински, ќе најден начин да им ги реши проблемите. Благодарам. Христов, Сазбор. Благодарам, председателе. Значи, јас тој пат ќе се јавам за збор, први пат ми беше дополнително прашањето, тоа е овој ми е втор. Значи, знам добро што зборувам и знам што сакам да кажам што тоа што го зборувам. Значи, никој на никого не му е намалува важноста или заслугата за нешто. Во мојот говор рекол дека сите ние 19 советници дигнеме рака за овој план. Барем јас така мислам, барем моето советчество. А веруваме други. Меѓутоа јас прашам, знам што ги очекува од денеска натаму, сакав да прашам да знаат граѓани што ќе ги очекува и тие пред тоа. И тоа е легитимно. Нити влегов во некој процес на носење на закон, дали кој е надлежен што. Сакав моето прашање беше пластично, еве и дел од колегите и другите објаснуваа, пластично да знаат што ги очекува. Не верувам дека урбанизмот можеби нема да излезе во пресвет или било како. Меѓутоа луѓето треба да знаат. А тоа чија е заслугата за планот или не ќе биде на овие 19 луѓе, ако дигнат рака. Ако не дигнат, ќе нема да има план. Значи, да не бидеме малициозни, да не правиме од нешто, нема потреба. Моето беше само, знам што ќе биде од утре па натаму. Што со тие до сега? Дел од колегите објаснуваат маркици горе-доле. Јас не навлегувам во тој дел. Во правната процедура што ги очекува? И толку. А некој јасно и гласно дека да ќе го поддржиме закон урбаничкиот и овој и наредниот. Апсолутно. Кој не знае дека ова не е заразно? Ама и вие од урбанизмот мислам дека излегувате од вашите рамки. На крај на сите комисии велите да советниците го носат секоја одлука. Точно, овие се криви овде. Арно Велики Чуков си оди, па најдобро е така, сите да си одиме па да видиме дали ќе има план. Затоа е можеби добро да дискутираме. Некои прашања општите, не говориме поединално. На крај ние не сме соделувале во изготвувањето на овој план. Кој од вас овде 19? Ниједен. Кој е овластен? Кој знае? Еве јас не знам. Ако не прашам како ќе знам? А морам да дигнам рака. Благодарам председателе, ова беше повеќе општо, не конкретно за това. Имам чувство дека моето искажување со планот. Атанасов, после вас заокружуваме или се уште некој од вас? Значи, по сите точки што доаѓаат од урбанизмот, сите точки што доаѓаат од урбанизмот пристапуваме, сите ние, барем јас за мене може да кажем, со внимателност ги следиме и дискутираме по нив. Еве сега пред малку можем да кажем дека представникот спомна една реченица, општината ќе најде начин. Ја спомна од место. На нас 19 советници што ќе дигнеме рака или нема да дигнеме или нашите предходници, тие позади нив, вие советниците како ќе одлучите? Во 2014 кој дигнал рака за да има згради, од 2000 не знам кој дигнал, последиците, значи сите лоши, сите негативни појави и насоки се кон советниците, што вика колегата ми доаѓа дома, и на мене ми доаѓа дома, веруваме на некои друзи, од вас му доаѓа дома. Постави многу едноставно, лесно прашање како што јас го разбрав. Постоечките куќи изградени, дали се вклопуваат во овие градежни парцели, маркици или не знам како што вие урбанистите си ги нарекувате, само вие знаете, бидејќи вие сте урбанисти, архитекти, ние сме советници. Кој од нас е правник, кој е економист, кој е медицинско лице. Значи ние треба вас да ве разбереме, а вие не може нас да не разберете, да не достоите со одговори.
недолични се дават одговори, се подснемат кон дел од советниците. Кичуков барем постави многу едноставно и лесно прашање кој јас така го разбрав. Веќе изградена постоечка куќа што човекот од разни причини ја изградил за да го доми синот или за друга работа, и дали сега во овој план што ви е разработен, по не знам што таму со вашиот речник што се изразувате, дали таа е предвидена во овој урбанистички план. Сигурно дека тој човек што веќе ја изградил ги знаел своите последици, но бил приморан да ја изгради, и сега и знаеме, еве овде да потенцирам на дел од нашите колеги, дека закони не носи владата, закони носи парламентот. И тоа да го напомнам, за да знаете дека знаеме сите добро, ако се донесе закон и по кој закон тие ќе се легализират. Но прашањето сега беше друго, дали веќе тие постоечките се предвидени во овој план што јавната расправа, како што запишав на комисија, била на 28 мај 2019 година. Ви благодарам. Ама веќе по енти пат. Ето јас ви разбрав од прва, не сум најбистр тука од сите. Нема мртвици. Значи, ако влезеш во катастрофската парцела, има услови да се склопи тој објект. Јас би го склопил, ви кажам, јас лично би го склопил. Никога треба да има услов. 1,2 метри минимум, 3 метри. Осос. Тоа е законот, тоа вика, не вика ништо друго. Значи, ако ги условува тоа услови, зашто да се склопи? Нема, јас тоа Не има. нема никаков Имате закон проблем. за легализација. Сите објекти што се постоечки се во опадот на селото. Се извинувам, јас мислам дека треба, ама се вртите во круг веќе саат и пол. Ама не е во моја приватна фирма, па може, не може, морам да ви дадам. Јас само апелирам да ја заокружиме трга. Повелете. Чекај, значи сете сваќа. Значи ај тргнете таа легализација. Нели сами барате да не збораме за легализација. Нема легализација. Грешка направивме и јас не изборев за легализација. Колегите од партијата Лапе. Значи, ајде тргнете легализација. Нема легализација. Тоа е сосема друго, како што кажа и колешката, мислам како кажа и од урбанизмот. Легализацијата и со ова нема блага врска. И не ми зборите дека легализација. Тоа што го зборевте, што го кажете сега, пред да спомнете легализација, тоа го зборам јас. Истото. Дали се правиме нова Арачинова? Ама во Арачиново не може да влезе некој, ама тука кај нас сите влегуваат и сите рушат. Сад, и вие се смеете. По-отворно од ова не можам да ти кажам. Шо да ти кажам сега? Па точно, значи правиме ново Арачиново. И само што кај нас се плаќа и струја, се плаќа се. И сега, вместо да направиме нешто убаво, ние сите влегуваме во проблем. Јас не имам проблем. Ја ти кажам, јас сега ќе се излезам и ќе се одам и не гласам. Јас сваќам дека некој пат треба да се прегледне и спрсте некој работи. И јас тоа го одобрувам. Значи, сме сгрешили, направиле, може да му помогнеш на човек, сака да му помогнеш, има услови, не е кривично дело, не е така, може. Ама сега кога носиме нешто ново, затоа да прашам, не ме интересира мен. Ти луѓе не направиле куќи, оти сакале таму да направат куќи, затоа што ние не сме им направиле план. Сега веќе кога е направена таа грешка, а и имаме и ние грешки, како држава, како институции, дај да го исканализираме. Тоа што сами го кажавте без значи, дали, не знам јас како се, јас знам од кога правев куќа, ти кажам, на север ми го бапнаа дворот. Ама на крајот и бев советник, ме беше страх да не кажете да ме фатат од многу си зборам, да ме фатат за зап, да имам први се направи куќата, мојот двор е на север. Од претходниот началник на урбанизмот, голем началник на урбанизмот, ми го лупна да не зборам си ми преземе на север дворот. И сега, потикнат од тоа, без разлика дали на север или на југ, како што ми направиме, само да не направиме на луѓето проблеми, само да ги канализираме, да бидат во маркица, заради тоа што па и тоа е наш интерес. Зошто? Ќе ти кажам, ако ние сега тие делогради ги ставиме во колосе како што треба, тоа што е легално ќе си плаќате комунали и се, да општината ќе си земе пари и нема да има проблем. А ако не ги ставиме,
ќе треба да се влечат по суд. И општината нема да земе пари. Така ли е? Заради тоа што ќе немат услови да си платат. Ние сега, место да ги ставиме да ни платат, да се, они да исправат грешките и да платат да влезат пари во општината, не што правиме? Ги носиме на суд. Тоа сакам да викам. Не зборите за легализација, веќе таа глупост, таа поминавме, там сгрешивме и готово. Дали? Хаджи Николов беше за збор, так? Ајке ве малку. Зошто за една толку убава точка цел саат да дискутираме? Па сега за мрзенци кој ќе дојде може уште 3 сата, ќе не најде утре. На сите име се јас, парцели, за воиднина, тоа што е направено, секој ќе се оди, ќе се праша, ќе се види. Јасно е се, толку долго се правило за тоа што можеби некои не биле толку способни. Можеби таа бензинска пумпа тречела таму, па со години се вртеле околу неа. Ова администрација донесе да не го минимизираме тоа, ние треба да го изгласаме во интерес на граѓаните на Негоци. Се понатаму е друго. И знам, колега Атанасов, дека законите ги носат во парламентот, ама ги предложува владата. Исто како што општинската администрација на нас не праќат предлози овде, а ние дигаме рака. Цено дека исцрпена е темата, предлагам да се заокружи ова дискусија, да пристапиме кон гласање. Ја затворам расправата, ја ставам предлог одлуката на гласање кој е за. Констатирам дека предлог одлуката едногласно е усвоена со 17... Се извинувам. Кичуков, ти не си на седница. Така. Ако Кичуков не е на седница, значи едногласно со 17. Со 16 толку. И апостолот на ето. Со 16. Точка 7. Предлог одлука за донесување на урбанистички план за село Мрзенци за разработка на блок 7, 12, 14 и 25, општина Гевгелија, плански период 2018-2028 година. Представниците малку поопширно, ако може, да имаме повеќе простор за дискусија. Планерот од другата книга, јас да го повторам тоа, во оведниот дел, урбанистички план за село Мрзенци со разработка на блок 7, 12, 14 и 25, плански опфат од 60, скоро 61 хектар. Намените се тие што ги има согласно правилникот и потребите, домување, комерцијални и јавни институции, производство, зелениво и рекреација, инфраструктура. Добиена е согласност од Министерство за транспорт и врски на 9 април 2025 година по урбанистички план. Согласно законот на првата наредна седница на Совет се носи одлука за негово донесување. Ајде, среќен Ирена завршита? Јас да почне планерот. А и планерот ќе имате кратко излагање или? Или веднаш ќе очекувате прашање? Не, само накратко. Видовте отприлика како тоа ќе изгледа. Да одиме со негорци. Да. Председателят да почне планерот или да ги чека советниците? Не, да почне, кворум има. Добро ден на сите. Во случајот за село Мрзенци е многу слична ситуацијата за како и за селото Негорци. Исто има урбанистичка документација за населено место кое во овој случај донесена од 2001 година.
и опфатот се води генерално по тој опфат, подава урбанистичка документација со исклучок на овој јужен дел кој е преклопен со генералниот план на општина Гевелија, кој има рок на важност од 2011 до 2021 година. По принцип, колешката Ирина ги кажа на мене, тие се обичаените намери кои се предвидуваат за едно село, тие си ги имаме да инвестиме на текадувачка индустрија, комерцијални намери, домување, така натаму. Друго, некоја си особеност за овој план е дека се граничи со реката Србенинска река, да. Со Србенинска река се граничи и баш тука близко до границата со реката има археолошко наоѓалиште, која треба да се почитува при секакви планирани интервенции, било дали се инфраструктури, инфраструктурни, мора да се ангажира постојан археолошки надзор. Значи, во главно тоа исто да се повторува со село Најлоци. Така да, ако Сезина? Да, може прашање, ова се особено. Отворам дискусија. Се поклопува со. Прашања и коментари повелите, колеги. Кој се јавил за збор? Нема, бидејќи нема, Елена. Ја затворам расправата и истиот го ставам на гласување. Кој е за? Колку са присутни? Още еднаш, кој е за? Против и воздржани не. Констатирам дека предлог одлуката е освоен. Ирена, ќе ви треба време пак за да се соберете или да продолжим да се Ајде. Точка 8. Предлог одлука за утврдување потреба за прифаќање на иницијатива од барател за изработка на урбанистички проект за КП број 454 КО Мрзенци, барател Ѓорги Јанев од село Мрзенци. Почитувани советници, оваа точка е согласно Законот за постапување со бесправно изградени објекти, бидејќи лицето што е барател за легализација на бесправно изграден објект го направил надвор од опфат на урбанистички план. За да добие согласност, освен сите потребни документи, потребна е и одлука на Совет, со која Советот ќе утврди иницијатива за изработка на урбанистичкиот план, со кој ќе се вклопи овој бесправно изграден објект. Ако имате прашања, би ставам на располагање. Пред да продолжиме со прашања и дискусии, представникот на општина нека влезат во сала. Вие са кратки точки, пауза ќе има после овие две. Отварам дискусија. Молим? Повелите. Не. Нема и признајте кога нема потреба. Благодарам, председателе. Ќе нема да зборувам под точката, меѓутоа во контекст на ова што представникот го кажа, значи заради ваквиот однос типот ова е точка за легализација, како ние да сме неписмени, јас како советник ја напуштам сега. И нема да гласам, ние ќе ги поддржам точка. Ваков однос имаат сите малтене или поголем дел од вработени, т.е. од администрацијата спрема на советниците. По многу други прашања во текот на ова седница се дискутираше. Ние знаеме што е и како е. Меѓутоа односот мислам дека треба да се оставите ракоцелки. Благодарам. Друг за збор? Нема, видики нема. Точка 8 ја ставам на гласување, кој е за? 9. На 10. Против? Воздржани? Еден негласно. Точка 9. Предлог одлука за утврдување потреба за прифаќање на иницијатива од барател за изработка на урбанистички проекти УФ за КП број 6424 КО Гевгелија, барател Ѓорги Калков од Гевгелија.
Представникот повели. Барателот Ѓорги Калков има направена bespravно изграден објект на КП 6424 кај Гевгелија, надвор од опфатот на ГУП на град Гевгелија. Сите потребни документи што му се неопходни да добие решение за урбанистичка за легализација ги има, освен одлука на совет со која тој ќе изработи урбанистички проект во кој биде вклопен овој бесправно изграден објект. Да напоменам дека и на претходната и на ова барање за легализација собственоста на земјиштето е на самите баратели. Отворам дискусија, дали некој се јава за збор? Нема, бидејќи нема, ја затворам расправата. Точка 9 е ставам на гласање, кој е за? 10 за, против воздржани нема. Точка 10. Предлог одлука за утврдување потреба за прифаќање на иницијатива од барателот за изработка на урбанистички проект за село Ново Конско, КП број 188, барател Слободан Ристов од Гевгелија. Представете прво. Барател е Слободан Ристов, со неговото барање има барање за легализација на објекти на две катастарски парцели, што не е спорно. Се прифаќа барањето за легализација на објект само на едната катастарска парцела која е во негова собственост, а тоа е КП број 188. Реков, неговата катастарска парцела е во собственост и ова се наоѓа во опфатот на селото Ново Којнско. Меѓутоа, бидејќи за село Ново Којнско нема изработен урбанистички план, да биде овој објект легализиран, потребно е да се донесе одлука на совет дека кога ќе се работи урбанистички план за село Ново Којнско, овој објект ќе биде вклопен, што и без оваа одлука сигурно би било така, бидејќи се наоѓа во атарот на село Ново Којнско. Другите документи се исти, реков дека земјата е негова, но другото барање, што се однесуваше за легализација на помошни објекти 2 на КП, мислам дека 156/1, се одбива, не се легализира, не се носи одлука за иницијатива изработка на проект, бидејќи истите се помошни и земјата на Република Македонија. Отворам претрес по точката, дали некој се јава за збор? Нема, бидејќи нема, ја затворам расправата. Точка 10 е ставам на гласање, кој е за? 10 за. Констатирам дека предлог одлуката е усвоена. Точка 11. Предлог одлука за собствено учество на општина Гевгелија во проект за изградба на улица ново планирана индустријска 2 општина Гевгелија. Представник. Почитувам председателе, почитувани советници, точката на ДВР представува предлог одлука за зголемување на собствени средства на општина Гевгелија во проектот изградба на улица ново планирана индустријска 2. И тоа скупната собствените средства на општина Гевгелија се менуваат од 400.000 на 4.908.528. Со тоа одлуката донесена од 10 март оваа година престанува да важи. Причината заради ваквото зголемување на средства за како собствено учество на општина Гевгелија се поради политиката на Министерството за локална самоуправа, но позитивните аспекти од ова зголемување на собствени средства се гледа во можноста и способноста на општина Гевгелија за својата финансиска капацитет, односно подготвеноста на општината да одвои поголем дел од собствените средства за изградба на оваа улица. Потоа, проектите со високо собствено учество во аплицирањето до Министерството за локална самоуправа имаат и поголема можност за добивање на овој проект.
Со оглед на тоа што буџетот на Министерството беше ограничено на 88 милиони денари за сите општини во Македонија, ова возможува зголемувањето на сопственото учество на општина Гевгелија, овозможува во групата на општини кои што ги добиваат проектите да влезат и други општини. Не благодарам. За други прашања. Благодарам на представникот. Отварам претрес под точката. Дали некој се јава за збор? Петров. Благодарам, председател, почитувани колеги, почитувам представник на администрацијата. Во врска со оваа точка, јас некој на комисијата спомнав дека оваа точка веќе ние за изградба на оваа улица, на овој јавен повик од Министерството за локална самоуправа конкуриравме. Јас тогаш ја поддржав оваа точка. Сметав дека ова ќе биде една прекрасна можност за градот, нели за општината со минимални средства од околу 400.000 денари да се добијат средства од Министерството да се направи улица. Така што председател може да го потврдите. Сега се менуваат условите, се менуваат по тоа што е конкурирано на јавниот повик, бидејќи беше дојде прв услужен. Ние брзавме да донесеме оваа точка тука на седница на Совет. Во последен момент ја донесеме за да аплицираме за тој проект. И сега одеднаш една несериозност од Министерството за локална самоуправа ги изменува условите, вика сега не важи тоа што го донесовте, сега ќе дадете 4 милиона, скоро 5 милиона денари за таа улица. Ова ако не е несериозно од Министерството за локална самоуправа, не знам што е. Јас сега ова несериозност нема да ја поддржам и нема да ја гласувам оваа точка за оваа улица. Сметам дека ако веќе општината треба да троши толку пари за улици, мислам дека има и други улици што се поприоритетни за изграда. Благодарам. Благодарам. Друг некој за збор? Нема. Бидејќи нема, ја затворам расправата. И точка 11 ја ставам на гласање. Кој е за? 10. Против? Воздржани? 1. И 1 не гласа. Точка 12. Точка 12. Предлог одлука за кофинансирање на проекти на граѓански организации во рамките на јавните повици, организирани преку регионалната програма за локална демократија 3, РЛАД3. Представникот е исти. Во врска со оваа предлог одлука се однесува на повторно на учеството, собственото учество на општина Гевгелија во учеството на новој проект. Инаку, едно кратко резиме, оваа програма е финансирана од Европската унија преку инструмент за предпристапна помош и представува продолжение на програмата РИЛО 2. Општина Гевгелија беше учесник во програмата РИЛО 2 и оваа програма се однесува на соработката на општина Гевгелија со граѓанскиот сектор. Всушност за програмата се однесува за јакнење на капацитетите и од една страна на невладениот сектор, на граѓанските организации, од друга страна на општина Гевгелија. Во овој повик на UNDP ќе бидат одберени вкупно 5 општини и тоа 4 ќе бидат од групата на општини кои што воопшто до сега немат аплицирано за оваа програма. Една општина ќе биде од групата општини кои што аплицираше и го доби грантот во програмата РИЛО 2. Од таа група беа 10 општини кои што и општина Гевгелија. Вкупниот износ на собствено учество на општина Гевгелија изнесува 25% од вкупниот износ на $125,000 во период од 4 години, 2026-2029 година. Од претходниот повик, општина Гевгелија имаше значаен број на грантови за невладини организации, кои што ги аплицира и кои што ги реализира и добивме значајни бенефити од реализацијата. Ако има дополнителни прашања. Благодарам на представникот. Отварам расправа. Кој ќе се јави за збор? Нема. Бидејќи нема, ја затворам расправата. Точка 12 ја ставам на гласање. Кој е за? 10? 11? Против? Воздржани? Нема.
Констатирам дека предлог одлуката е усвоен. Точка 13. Предлог одлука за поништување на одлуката за обезбедување еднократна финансиска помош за пожарни куќи. Представникот сте вие од општина. Почитувани присутни, предмет на ова одлука е поништување на претходно донесена одлука од Советот на општина Гевгелија на 29 февруари 2024 година, кога беа определени 5000 евра за обезбедување на еднократна финансова помош за пожарна куќа во Гевгелија. Како што знаете, таа исплата не се реализира, односно одлуката не беше спроведена поради постојање на имотно-правни проблеми на наследниците во опожарената куќа, така што предлог сега и на градоначалникот да се поништи ова одлука и да се превземе обврска, да се зборува со наследниците, да се најде конкретно решение, па да се донесе одлука во која што ќе се утврди конкретно лице со конкретна трансакцијска сметка, за да може да му бидат приведени средствата и да се санират последиците од пожар. Добре, благодарам. За збор Демерџиев. Благодарам, председателя. Нема да дискутирам по содржината на точката, бидејќи да не речем дека овој став едногласно го донесовме на една од претходните седмици, меѓутоа технички. Тоа што вие го дадовте како образложение го немаме написано. Значи точката не се одржи образложение. Сметам дека треба да има образложение на таа одлука. Видете, да. Мислам дека тоа може да биде изработено. Да, може да биде усвоено со одредни забелешки. Па да бидат вклучени дополнително. Сега веќе да. Благодарам председателя за да биде онак како што треба. Затоа побарав гост. Значи, ова што го кажа представникот како објаснување за публикувањето на точката, нека биде предлог. Наш предлог е да биде составен дел на одлуката. Ние ќе ја изгласаме одлуката ваква како што е сега, а при изработката на материјалот, конечната верзија која ќе подпишувате вие како председател на Совет, да биде со објаснувањето кое што го даде представникот. Да, така. Друг за збор? Нема. Бидејќи нема, точка 13 става на гласен квета. Едногласно од присутните. Констатирам дека предлог одлуката е едногласно од присутните усвоена и со забелешките кои што беа потенцирани од моја страна и од страна на колегата Ристов. И кои беа идентични. Точка 14. Предлог правилник за користење на недвижни ствари во собственост на општина Гевгелија од страна на Сдружение на граѓани, фондации и сојузи од општина Гевгелија. Пак сте вие. Почитувани присутни, значи сега ќе се разгледува правилникот за користење на простори во собственост на општина Гевгелија без надоместок од страна на Сдружение на граѓани, фондации и сојузи со седиште во општина Гевгелија. Како што знаете, ние имавме одредени забелешки во извештајот на Државниот завод за ревизија дека потребно да се утврди постапка како општинскиот имот се дава под закуп или продажба на одредени заинтересирани лица. Во конкретниот случај има заинтересирани лица кои што не поседуваат доволно средства, овие простори да ги користат без надоместок, па следствено на тоа се носи и овој правилник. Значи, основата на носењето на правилникот е да има ослободување од плаќање за надоместок за користење на простори во собственост на општина Гевгелија за оние Сдружение на граѓани, фондации и сојузи кои што имаат седиште во општина Гевгелија. Следствено на ова, во некоја народна седница на Советот ќе треба да се формира комисија која што ќе го распише јавниот повик на кој што ќе се јават овие лица. Ние како предлог го даваме периодот од 15 дена на кој што ќе може да аплицираат овие заинтересирани субјекти. Користевме искуства од неколку општини во Македонија. Таму претежно се дава период на користење без надоместок од 5 години, меѓутоа наше мислење дека треба од 3 години, меѓутоа наше мислење дека треба да се даде период од 5 години за да може да се реализираат овие активности. Најважно е што има строги критериуми за сите апликанти. Тука е 5. Да. Значи,
тие треба да бидат регистрирани најмалку 3 години пред периодот за аплицирање, понатаму организационната структура да брои најмалку 10 члена, да не поседуваат собствени простори за работа, да достават листа со реализирани проекти од интерес на граѓаните на општина Гевгелија, да имат усвоена годишна програма за работа со конкретни активности и да можат да ги почитуваат правилата за распоредот за користење на просториите, ако веќе се јават 2 или повеќе субјекти што сакат да користат иста просторија, нормално на крајот дека ќе се обврзат да учествуваат во текот на одржување на овие простори. Понатаму следуваат и оние активности кои што тие мора да ги извршуваат и во член 7 се пропишува која е обврската на општина Гевгелија доколку се дават овие простори без надоместок, односно да се овозможи непречено користење на доделениот простор во тој рок, да се отстапи овој простор за користење без надоместок и општина Гевгелија преку комисијата што ќе биде основана од Советот на општина Гевгелија да врши увид како се користат овие простори и да му дадат предлог на градоначалникот да изврши престанок на договорот за користење на просторот кај несовесните корисници. Нормално, ако биде се во тек, градоначалникот ќе склучи индивидуален договор со на крајот од оваа поставка со успешните апликанти. Ако некој има нешто да праша, тук Општина веќе знаењето благодарам, отворам дискусија, прашање, колеги, дали некој ќе се јави за збор? Романчев. Благодарам, председателя, значи почитувани. На самите комисии при образложувањето од страна на представникот на општинската администрација дадов предлог и сега тука на седница го давам предлогот кај член 4 во правилникот за користење на недвижен имот во собственост на општина Гевгелија, во член 4, каде што се наведува кои услови треба да ги исполнат корисниците кои што ќе се пријават на јавниот повик. Под првата точка се наведува дека услов е да достават доказ дека се регистрирани најмалку 3 години. Вториот услов, нивната организациона структура да брои најмалку 10 члена. Третиот, да не поседуваат собствени простори за работа. 4. Да достават листа со реализирани проекти од интерес на граѓаните на општина Гевгелија. Понатаму, да имаат усвоена годишна програма за работа, да го прифатат распоредот на користење на просториите, доколку се 20 или повеќе, и на крајот да се обврзат за текот на одржување на просториите. Кај првиот подреден број 1, што е условот даден, да се регистрирани најмалку 3 години, може да се случи да имаме здруженија кои што се регистрирани повеќе од 3 години, 4-5 години да постојат, но да немаат реализирано никаков проект од интерес на граѓаните. Но може да се случи да имаме регистрирани здруженија кои што постојат 1 година, а во таа 1 година да имаат реализирано проект од интерес на граѓаните на општина Гевгелија. Сметам дека малку првото регистрирани најмалку 3 години е дискриминаторно и да се промени во најмалку 1 година, постоење 1 година. Тоа е мој предлог, заради образложив зошто е така. Благодарам. Благодарам и вам. Друг за збор? Нема. Бидејќи нема, затворам расправата. Точка 14 ставам на гласање. Кој е за? 9? Треба предлог да оде на гласање. Не го слушнав тој дел дека е предлог, се извинувам, мислам дека е само ваша констатација како тоа треба да изгледа. Ако е конкретен така. Не треба. Са две барања вклучени во еден предлог. Едно барање регистрирано 3 години, па така, во ред. Предлогот на колешката Романчева за измена на членот 4 го оставам на гласање. Кој е за? 3, 5, 6. Ако добро гледам се 7 за. Против?
Ајде дигнете ръка, сите против, кои се? Сите што сум против? 4, 5, 7, 7. Седум за, 7 против, 2 воздржани. Така? И еден... Ти тука се? Прегиневаш тука. Констатирам дека предлогот на колешката Романчева не е усвоен. И сега точка 14 ставам на гласање, така како што е зададена, кој е за? 10, против, воздржани, 3, 4 воздржани. Другите не гласат. Така. Констатирам дека предлог правилникот е усвоен. Точка 15. Предлог одлука за давање согласност за отоѓување на движни ствари паркет употребуван, изваден од спортската сала на Основното училиште Владо Кантарџиев, Гевгелија, во собственост на општина Гевгелија. Кој е представител? Ружица е тука. Директорот на Владо Кантарџиев. Почитувани советници, почитуван председател, Општинското основно училиште Владо Кантарџиев ви достави документи во кои што бара од Советот одлука за отоѓување на движни ствари. Во случајот се работи за паркет околу 500 метри квадратни, кој што е изведен од спортската сала во училиштето. Во тек е реновирање, реконструкција на подот, така што паркетот со одлука на училиштето и на училишниот одбор треба да се продаде. На комисиите беше побарано да се достави извештај за проценка, истиот е направен и доставен. Процената вредност е околу 154.000 дена. Доколку некој друг има прашање, вие седите. Доколку има прашање да одговорите, повелите овде. Отворам дискусија, дали некој се јава за збор? Нема. Кичуков. Ајде. Сакам да прашам, оти после толку години, ово пат не се случи таква работа. И малку ме збунивте, да ви кажам, само да прашам, овие пари ќе легнат на школата, на сметка на школата? А поставката треба да ја води комисијата од општината. Не, оти нешто ме збунувате според буџетот нула средства ви добилуваме веќе, аз колку што знам, па да не почне пракса да бидеш кој да продават нешто да имате како сметка. Да не продолжи ова пракса, па да бидеме смешни. Прв пат би се случило така нешто. Не, наод. Прашањето беше поставено, одговорот добие, дали некој друг председателе може да си одам? Добро. Јас веќе гледам да само не спомнам. Не ме бъркам, ама беше за окружение. Ке прашате и ке ви одговорите. Дали има друг за збор? Нема, бидејќи нема, ја затворам расправата. Точка 15 ја ставам на гласање, кој е за? Констатирам дека предлогот одлуката едногласно е усвоена. Точка 16. Жални, не ги спомнам. Предлог програма за извони и дополнување на програмата за активностите на општина Гевгелија во областа на образованието за 2025 година. Кој е представник тука? Како? Поведем, да објасниме. Почитувани советници, това е измена на програмата за образование на општина Гевгелија за 2025 година.
Активностите остануваат исти, значи активностите не се менуваат од самата програма за образование, туку само ги менуваме износите, односно финансиските средства за реализација на тие планирани активности. И тоа за N1 од 350.000 на 500.000 денари и за N2 од 485.000 денари на 900, од 480.000 денари на 980.000 денари. Веќе сме крај на учебна година, веќе некои бројот на корисници на одредени активности ни се дефинира и поради тоа утврдивме дека ни е потребно зголемување на финансиските средства за реализација на некои активности од програмата за образование за 25-та година. Благодарам изложението. Дали некој се јавил за збор? Раманче. Благодарам, председателе. Во однос на програмата за измена и дополнување на програмата за активностите на општина Гевгелија во областа на образованието за 2025 година, постои една дилема и неодговорено прашање кај јавноста во однос на прашањето прославата на матурската вечер за генерација матуранти 2024-2025 година, кој ја плаќа, дали градоначалникот од негови лични средства или тоа се пари исплатени од буџетот на општина Гевгелија, односно од парите на граѓаните што влегуваат како приходи во буџетот. Најверојатно менеджментот на образовната институција не знаеше или не сакаше или не знам, не даде одговор на прашањето. Јас само сакам пред јавноста да дадам информација дека прославата на матурата, дека со оваа измена и дополнување се зголемува ставката. Представникот ја кажа програмата N2, N1 се зголемува, тоа е основно образование, а N2 е програмата за средно образование, а понатаму дополнително објаснување не се даде, а јавноста треба да знае дека програмата N1, тоа се пари од буџетот на општина Гевгелија, со кои што пари се исплаќа училишен оброк за ученици од социјално ранливите категории. Ако погрешам нешто, нека ме поправи представникот. Колкав износ се издвојува за овој оброк, не е наведено точно, меѓутоа, ако побараме информација, ќе ни даде представникот. Понатаму, прибор за прваче се издвојува од оваа ставка од буџетот и тоа е, мислам, за основното образование. Додека средното образование, буџетот е 980.000 денари, на што се пари од буџетот, од нас граѓаните, што одат за прослава за матурска вечер на матурантите, 24-та година, 25-та година, за пари одат за реквизити за матурскиот танц, кој што не го гледавме денес, се извинувам јавно на цела генерација, надоместок за лицата кои го подготвуваат матурскиот танц и колку што само не ми беше јасно за училишната екскурзија за ученици од социјално ранливи категории од трета година, од која програма, N1 или N2, од кои парични средства ќе се издвојат за овие ученици од социјално ранливите категории. Значи, прославата на матурската вечер се плаќа од буџетот на општина Гевгелија, не од лични средства на градоначалникот. Благодарам. Благодарам. Друг за збор? Не. Видите, нема. Толку. И затвора разправата и точка 16 става на гласање. Кој е за?
8 за. 9. Виктор. Сега е 10. Против? Воздържани? Констатирам дека предлог програмата е усвоена. Точка 17. Предлог програма за измени и допълнување на програмата за финансирање и програми и проекти од областта на културата од интерес на општина Гевгелија за 2023 година. Почитувани членови на Советот на општина Гевгелија, во прилог ви се дадени предлог измените и допълнувањата на програмата за финансирање програми и проекти од областта на културата од интерес на општина Гевгелија за 2025 согласно ребалансот на буџетот на општина Гевгелија за 2025. Измените на оваа програма се однесуваат од две причини, поради поднесено барање на Верица Станковски за подржување на нејзин проект, односно видеоспот за авторска песна Светла на мојот град, и доколку помина нели овој предлог, ќе се одобрат 120.000 денари од буџетот на општина Гевгелија, а другите измени се однесуваат на реализацијата на проектот Манифестација Гевгелија град на култура за 2025 година. Даден ви е табеларен приказ со носителите на проектите и активностите, како и средствата за финансирање. Доколку имате прашања, поведете. Благодарам. Отворам дискусија, дали некој се јави за збор? Нема. Затворам дискусија, точка 17 ставам на гласање. Кој е за? Едногласно. Констатирам дека предлог програмата е едногласно усвоена од присутните советници. Точка 18 предлог програма за работа на локалниот младински совет на општина Гевгелија за делокругот на млади и службеникот за млади за 2025. Почитувани, донесувањето на оваа предлог програма е согласно Законот за младинско учество и младински политики. Финансиската конструкција на оваа програма изнесува 0,1% од основниот буџет на општина Гевгелија, колку што налага и самиот закон, и изнесува 353.632 денари. Доколку имате прашања, повелете. Колеги, прашања и дискусии? Се јава за збор некој? Не. Бидејќи нема, го затворам претресот и точка 18 става на гласање. Кој е за? За мој. Едногласно е пак. Да. Констатирам дека предлог програмата е едногласно усвоено од присутните советници. Точка 19. Предлог решение за верификација на мандатите на членовите во локални младински совет на општина Гевгелија. По истекувањето на мандатите на членовите во првиот состав на локалниот младински совет на општина Гевгелија, локалното собрание на млади распиша јавен повик за членство на представници од невладени организации и политички подмладоци. На конкурсот беа доставени 5 апликации. По разгледувањето на апликациите и исполнувањето услови, локалното собрание на млади донесе одлука за членови во локалниот младински совет да членуваат Кристијан Алчинов од Сдружение на пчелари Апитоксин Гевгелија, Благица Ступара од Сдружение на граѓани од станица до граница Гевгелија, Анастасија Шопова од Регионален центар за одржлив развој Гевгелија, Ангел Аевски од Социјалдемократската младина на СДСМО Гевгелија и Валентина Ангелова од Унија на млади сили на ВМРО ДПМН ОК Гевгелија. Согласно нивната одлука му се предлага на Советот на општина Гевгелија да им го верифицира мандатот. Доколку имате други прашања, повелете. Благодарам. Отворам претрес, прашања и дискусии. Колеги, дали некој се јава за збор?
Нема, бидејќи нема. Точка 19 ставам на гласање. Кој е за? Констатирам дека предлог решението е едногласно усвоено од присутните советници. Колку сме за? Добро. Против? Против? Добро. Еден и воздржани нема. Во ред, констатирам дека предлог решението е усвоено. 10 минути пауза, па продолжуваме со училиштето.